Моментално се наоѓаме на патот до селото Умлена. Можете да видите од гледките дека пожарот е застрашувачки, проширење на појас од околу 7-8 километри, како што велат локалните мештани, тука гори над 1000 декари шумска површина. Можеме да видиме дека од секаде се гледа дека пожарот брзо се шири. Интервенција на терен има, но тука се вклучени и граѓани од Пехчево, од Берово, од локалните села, од Умлена. Имаме информација дека патот од Пехчево до Делчево е сопрен на неколку места. Па ќе идеме после таму да видиме што се случува. Што туку добивме информација дека пет цистерни од Република Бугарија доаѓаат за да помогнат и тим од пожарникари тука кај нас. Еве, можете да видите што се случува. Навистина е страшна гледката. Пожарот непрекинато се шири. Дали може човечка сила тука да помогне, не знаеме, бидејќи стварно е застрашувачка ситуацијата. Еве, тука кај нас се собираат и граѓани, доаѓаат некои со лопати, со гребала за да помагаат. Како што велат граѓаните, ветерот кој што дува може да го прошири пожарот и на туристичката населба Абланица кај Берово, па ќе видиме. Се надеваме дека нема да стигне до таму. На терен се екипи од Територијалната противпожарна единица од Берово и Пехчево, како и шумското стопанство, кои што го гаснат пожарот, а исто така да повториме и локалното население од Берово, Пехчево и околните села тука, Робово и Умлена, се вклучуваат во гаснење на пожарот. Исто така добиваме информација дека и над Пехчево околу црквата Света Петка и таму е распространет пожарот, па упатуваме апел до секој што може да дојде да помогне. За да го спасиме нашето природно богатство и да спасиме, за да се случат огромни штети. Еве, можете да видите. Таму се распламтува уште повеќе. Се надеваме дека во најскоро време ќе пристигнат, како што беше најавено, и хеликоптерите, за да можат да помогнат во гасењето од воздух. Сега за сега ќе се исклучиме за кратко, па подоцна ќе излеземе со дополнителни информации. Уште еднаш упатуваме апел да се вклучиме сите во гаснењето на пожарот. Еве, може да видите тука, ветерот го шири пожарот. Видете тука што се случува. Се одјавуваме за кратко, ќе се вклучиме повторно со подетални информации.